ќе ставам некои перформанси, ќе ги пишува тука. Е, сигурно, може некаков giveaway ќе има кај него. 600 сабскрајбери кај него стигаме, одма прави giveaway. 50 пати ќе умреше денес. Oh my God, види го какво е, брат. Како, значи, може да очекувате сабота, недела, до понеделник најкасно. Јас не постирав три седмици. Не знам дали се три седмици, ама може и да се 3 месеца, не знам. Не сум го видел или сум го разгледал каналот уште од пред распустот да почне, мислам, пред распустот. Беше почнат факултетот и застан. Не дека као едноставно, како што ви кажав на почеток на тоа видео, верувате или не, немав ич инспирација. Баш на тоа видео е дека немав инспирации. Да, знам, не, без разлика дали немам инспирации. Не се откажав, немој да мислите дека се откажав, и кажав и на видеото, не вреди да одсабскрајбнувате или нешто, тука сум пак, лајкнете го видео ако сте тука. Сега моментално се спремам да идам со другар надвор и со некоја другарка што не ја познавам. Ова го правам видео само да знаете дека сум тука, дека сакам да извадам нешто и немам никаква идеја, како што знаете, и дека немам идеја, ќе снимам видео за да ме има. Сега најчесто ќе да ги снимам видеата после оваа недела, зашто сакам да почнам да си ставам видео скеџул кај што јас ќе ги планирам видеата да ги ставам најверојатно секој викенд, нема баш секој ден, а може и секој втор ден или трет ден да ги ставам, не сум баш сигурен, ама највише шанси што има да ставам видеа е секој викенд. Пошто тогаш највише можам да едитирам и да ставам. Значи, на пример, ако кажеме секој викенд да ги ставам видеото, ќе биде отприлика снимање преку недела или петок, така, нели, дека тоа е изи, го снимаш само каде што одиш, и викенд едитирање и ставање до кај недела, најкасно понеделник. Буквално после викендот најкасно би ставал видео и не би се замарал толку многу. Не, не дека да не се замарам, не ми е тоа зборот да не се замарам за каналот, туку да не ми биде потешко да едитирам и истовремено и да учам и такви работи, пошто сега ми е колоквиумска недела и ја треба да почнам да учам, ја се заебавам, моментално треба да учам, а ја идам надвор, брат, да снимам видеа. Толку го давам моја душа кон каналов и кон YouTube видеа да снимам, кои што не ги правам домашните задачите за колоквиум. Така да, ајде, без одолговлекување, луѓе, да започне влогот. Бавно го лајкот, сабскрајбете се, луѓе, да идеме до 600 сабскрајбери и се гледаме надвор сега. Ја волку не сум видел, брат, да се туркаат луѓе во автобус. Само што бев во автобус и излегов и, човече, турканција на маранција. Чекај сега, овој семафор не работи. Ја, поминува, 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 пошто не работи семафоров. Треба да идам на Буњаковец, таму е другарчето и со другарка и не знам дали ќе снимам, ама се надам дека ќе снимам. Ја не знам дали да идам преку, не знам, преку седмица ќе идам, пошто они се кај кафичот, кај што е карши градежниот факултет, така да се надам дека требаше со автобус да идам, ама не идев со автобус, пошто многу, многу гужва, на рекорд се симнав. А ако не, да се видиме, просто да стигнам таму кај него и ќе се видиме, ако не, вајда со него или не знам со нејзе дали ќе можам да снимам. Ајде се гледаме за кратко. Дечки, верувате или не, од тогаш кога застанав, јас сум сега после другиот ден, ова е другиот ден. Е, сега тука нема пешачки, не знам како ќе поминам, ама нема везе, ќе поминам со брзина. Сега идам накај дома, од факултет се враќам, не е истиот ден ова. Не можев да снимам тогаш, затоа што бев со таа другарката што ви кажав и другарката мислам дека не сакаше да се снима. Но тоа што не снимам на факултет кога одам е дека многу луѓе не сакаат да се снимаат и не е пријатно да се снима на јавно, мислам, на јавно, баш на јавно место треба да се снима, ама не е пријатно така како, на пример, да кажеш, идеш таму на факултет и сега се снимаш и сите ги снимаш у позадина и овие се кријат и ти им правиш проблеми и гаси камера и такви работи. Може ја ќе се снимам, ама проблеми ми прават, имам така еднашка снимано и требаше да го избришам видеото, ама за жал и не можам да снимам никако. А нема везе, луѓе, ако продолжуваме влогот од тука, ова ќе бидат неколку дена споени. Колку толку ќе можам да го спојам, не знам дали ќе испадне 30 минути, ама не би требало, што не сакам 30 минути, нема никој да го гледа за 30 минути. Кој би гледал 30 минути влог, пишете во коментарите. Така да, ја, сега ќе идам накај дома, па ќе се видиме наредна сцена, да, вајда денеска или вајда утре, пошто утре е петочки, денеска е четврток, моментално. Не знам кој датум сме денес. 7.11 сме, така да, ја. Идам накај дома и се гледаме за наредна сцена, не знам кога, ајде. О, ама си испрден. О, да ти јам прдеш. Ама надвор, е. Моментално идеме ние, значи, конечно излегов од дома, брат, пошто ја претходниот пат искочив, отидов. Баудови, знам дека имаше продавница тука, ама не знам дека е за точаци. А, ова? Да. Ова не е за точаци, бе. Точаци е внатре, точаци имаат. Од десно кај стубот овдека. What the... О, да, бе. Ја мислев дека е за техника. Тогаш кога излегов и кажав, кога тоа дојде девојчето што беше, што требаше да снимам таму, не требаше да снимам, пошто многу е онака awkward да снимаш некој кога не сакаш да снима и ми беше као најнемотивирачко да снимам, пошто онака ќе требаше да упалам камера и само и вака треба, ај, гаси, гаси. Зашо да? Брат, кога бев со Коки, бевме као со тоа девојче, едно другарка, некој ме викна да одиме да се, не знам, со него да шетам. А, добро, ми кажа тоа. Да, нали? Да. И као викам, ај, нема да снимам. Мислам, мислев да снимам, ама Малце е глупо, прв пат ја гледаш девојче. Прво гледаш, сега палам камера и, знаеш, ај, да, ја ќе се снимам сам, ама шо сам кога не, вака требаше цело време да бидам вака. Stay tuned да видите што ќе се деси и да знаете дека додека немам инспирација да снимам, ќе пробам да стримам повише, само оваа недела нема да ми има. А, иначе, by the way, не можам да пуштам стрим од кај мене и не можам да направам видео, поради тоа што компјутерот што ми го гледавте, кај е ова видео тука? Да, таму, тука. Не, тука, тука, тука. А, од оваа страна кај што го гледавте компјутерот, плюс, чекај, застани. Ајде. Никој има. Да. Плюс второ видео имам, не знам Диме дали го чува во компјутер. Не го чуваш? Не го нема тоа више. Добро, by the way, го тргнавме тоа видео. Многу старо беше. Беше едитирано све, ама не го ставивме ние легенди на YouTube. Дој понака, пошто немаш фокус на камерата горе. А, добро. Од светот, да. Да, знам, ми бил. И само да кажам, пошто Да, да, коли поминуваат не се слуша. 7 месеци го користев компјутерот и го продадов. Легенда сум. Зашто правам нов компјутер и ќе гледате за тоа видео што правам нов компјутер, деловите да ги ставиме тука? Да ги пишеме кој ги става? Небитно, нема да ги има тука, ќе ги има кај мене на видео. Очекувајте дека ќе има мене видео ново. Перформансите ќе бидат кај мене ставени, Ќе гледате, вајда, најверојатно правам машина од 2600 евро. Гледате кај него можеби после колку, после година дена скоро видео. Да. Имам спремно видео за компјутерот, не го ставив. Имам спремно видео за микрофонот, не го ставив. Имам спремно две видео од Охрид, не ги ставив. Fun fact, буквално сите, значи, две видеа беа едитирани и не се ставени затоа што не знаевме Пет имаше, да, од кои три беа, не, две беа едитирани. Две беа едитирани, три само се ставија во компјутер, стоеја недела две и се избришаа. Толку. Па не, мислам, као старо видео околу 3 месеца, брат, мислам дека немаш потреба да го ставиш. Мислам, не дека Не, може нешто не беше, не, може не беше као 3 месеци старо, али као 7 до 10 дена стоеше во компјутер. Да, и ја викам, не што знам. 10 дена се стоени, батали, викам, Да, не дека као не е нешто многу инспирирачки или не знам као да го ставиш шо, ако е куз неколку старо, може на почеток само на кратки црти да кажеш дека е старо видеото, ако пример во лето си го снимал и пократки си до надвора, сега по јакна идеме, не мора да значи ќе кажеш само на почеток Не, два, три нема врска тоа, бе, тоа беше старо. Ама ќе те ебам ја тебе да ти јавам келавицата шупачка пи. Викам, ај, батали, викам, 2 недели се поминати, батали, бриши видеата, не ги едитирај, пет видеа беа снимени веќе, толку труд, толку снимање има вложено во тоа и на крај само земавме, ги избришавме видеата и тоа е тоа. Ај, ние се гледаме, да не го тупиме многу, се гледаме ние кога ќе биде поинтересно. Па ние секогаш на YouTube го тупиме. Тоа, ние сме тупачи. Хештег тупачи у коментари. Е, браво, Сити Мол стигнавме ние. Е, овој токмаков. Алੋ, море. Ој, море. У Сити Молов ништо нема посебно, само едно нешто има посебно што е. Дали е тоа едно или две, не знам, а? Што мислиш, колку има, колку работи има посебно? Едно или две? За каде? За тука посебно у Сити Молов. Ама не го спомнуваме тука, не, не. Ова ќе го. Сега ќе видите нешто што сте го виделе многу пати, сега, сега. И има тоа напред што е. Oh my God, види го какво е, брат, целото пред македонско знаме има дури. Јо, брат. Вакво нешто не сум видел, мислам, не, сум видел, ама вакво не. Види го, види го, брат, сакам однатре да го видам, чекај. Ау, човече. Немогуче ова, види го. Не можам да го видам, а ја можам да го видам преку камера, не знам колку се гледа. Кај идеш, море, сам, море? Уште едно дека ќе им соберам. Што ти дада? Да. Како? Се си искочи, само вика, здраво, ево, здраво, ми вика, повели сокче. Зошто ти дада се? Само што замина, и неги, ту компета. Ха, еве ти сокче, ти вика, е. Што ти дада сега? Сокче ми од пред сат време до сега. Ти ќе се напуташ тука. Замисли Едно у центар земав и две ми дадов тука. Замисли Energy, брате, ти дава вака. О, ти ќе умреш во еден ден, денеска. By the way, барем да кажам нешто интересно, дека збориме вака тука. By the way, ќе ставам некои перформанси, ќе ги пишува тука, како ги кажам. Графичка ќе имам RTX 4060, најверојатно Ti, супер, Ti, то есть 16 гигабајти, као на Диме. 32 рамки имам со 5600 мегабити у секунда, MBS, што у ствари тоа. DDR5 што свети. Водено ладење, мислам дека околу, значи, кажа, водено ладење 360, 32 RAM со 5600 мегабити у секунда. Графичка ќе имам, Добро, кажа графичката. Да, и процесор ќе имам најверојатно, ама не сум сигурен 100% со процесорот. ама ќе имам i5 14600 KF, не K или обичното, него KF. Да. КФ-то, КФ-то. Да, што е, најверојатно е појако од, КФ, што е многу појако од обичното или од K. За 14-та генерација е многу Многу боле, многу боле, да. Е, па јас i7-ица имам, 14-та, тоа е најнова, и i7-ицата мислам дека руши, брат, за тоа што ми е, за моите потреби зборам, руши, брат. Кине, брат, добра е многу. Така да, ако ви препорачувам да би земале i7-ица за некој, пошто ако не знае што е, како е i7-ица, ако прашува ако некој или уште не прашал, според мене i7-ицата е многу јак процесор и кине, брат. Значи, прави многу ретардирани ствари. Помеѓу твојата и мојата, со цена е негде околу 5-6 илјади разлика. Твојата е негде околу, како што ја гледав сега во Сетек, мојата е 19.990, поточно без 10 денари, 20.000. Без 10 денари, вика, само 10 денари. Ако би ја земал KF-от ја, i5 14600 KF, ако би ја земал таа, ќе биде негде околу 20.000. А ако ја земам твојата, ќе биде 26, со тоа што не ми вршат ништо работа 6.000 денари, кои што можам да ја земам i7, али може да се предоместам. Добра, така да тоа што го слушнавте дека ќе зима, Углавно тие се тие да вакво, да. Кога ќе се скупува компјутерот, ќе гледате што перформанси се, така да. Така да гледајте до крај на видео за да ги дознаете неговите од све од перформанси што има кажано, за да знаете што би склопил. Ајде бе, помини, брат, овој не чека ко пола сати, не чека, брат, да помине. Жена не чека. А, жена. Ке него на канал тука, бам. Ајде, дечки, идете, букнете му еден субскрибе, за да може да стигне. За да може да стигне и он барем до овакво, може би нешто се врти, ама не е сигурно, може некаков giveaway ќе има ке него, ке мене не, ама ке него, да. Се врти нешто, ама не е сигурно, немојте мислите ни 100%, ни 50%. Да кажам, испод 600 субскрајбери, ако не крене, не кажувам што ќе биде. Да, значи, ако направиме така 600, над 600, пример 630, тогаш ќе кажам и тогаш ќе видите што е и тогаш ќе го добиете. Под 600 субскрајбери не кажувам што е. Така да, дечки, немојте да мислите дека ако субскрајбнете дека не би вредело, ја би субскрајбнал исто. Мислам, добро дека го знам нештото што ќе го giveaway-нува него. Ако сакате стварно, да, ако сакате да знаете стварно, да пукнете ке него субскрајб, до 600 субскрајбери да стигнеме, за да почнеме со giveaway-от да правиме и верувајте, вреди. Не, не се заебавам, не е некоја глупост или не знам, некој пари или вакво, нештото што го дава, вреди, не се заебавам. Значи вреди и дури кој субскрајб, мислам дека некој што ќе го добие, нема да се кај на крај, мислам дека и повише субскрајбери би му удриле повише субскрајб, пошто некој што ми рекоа за ова ти требаат и повише субскрајбери, некој ќе рече е па ти требаат и 900 може. Да, ама ти ете, он, да не претерувам многу, ќе побарам 600. Да, 600 субскрајбери ќе него стигаме, одма прави giveaway. Giveaway-от е многу добар, ама до 600 субскрајбери кога ќе се ближиме више на ке 500, на ке 500 ќе полека ќе се открива неговата. Нема да кажам под 600, значи реков 600 па нагоре. Да, е па 600 па нагоре ќе почне да открива што е. 20 субскрајбери да имаме, тогаш би кажал да. Да, тогаш ќе почне да се открива тоа за ваквото. Така да, ете, ако сакате giveaway, идете кај него, еве, имате линк тука, одете што да ви кажам. Субскрајбнувајте, пукајте субскрајбери, тоа е тоа. Нека стигне, он ќе, како и да е, у некој тек, не знам, е да вади видео, не дека само за вакво, за... Знам некој дека ќе каже, е, ја бе, немаш видео. Вака, прва ствар, поради тоа што ја не сум слободен како што треба. Диме оди на факултет, за него снима видео. Чат пат. Да, ретко. Што не снима како претходно, како пред 7-8 месеци. Да, зашто го немам него да го користам за views. Очекувајте дека сега е зима. И дека иде нова година. Иде нова година и очекувајте дека ќе се тргнуваме како што треба, ќе се стукаме, ќе вајда ке мене на влог пак или ке него исто вајда и он ќе влога. Еј, дај бе оваа година изведи влог, жити мене ако можеш. Оваа година да изведам влог. Да, ако Од сега можам да кажам дека пред нова година не можам да ветам дека ќе има, али за нова година мислам дека ќе има. Гледајте, ако стигне до 600 субскрајбери пред нова година, го прави giveaway-от и прави два влога наеднаш. За месец и 10-15 дена нема шанси да стигнам као Не знаеме, не се знае тоа никогаш, не знае. Не, не, ќе гледам. Може да скинеш, но не можам да го ставам у џеб. Ајде да стигнеме до ке другарчево, пошто трошам материјал, ако не. И мене ми смрзна јајцава, така да. Да, и мене ми сиса раката, брат, ми се здрви, така да ќе се видиме, вајда, кога ќе бидеме со другаров, негде отидени, пошто и ние не знаеме кај одиме, само се шлаеме, а? Да, фатаме се шлаеме. Да, фатија. Ај се гледаме. Е, сме тука у вакво Супер на коли става. У автобус. Мене ми се за стари коли, овој бил за стари Мерцедес. У автобус ми се идеме, кај идеме? Diamond. Да ти го задајменднам на тебе. После не знам дали ќе имаме бусови за назад. Имаме, па. Но ако немаме, се поебеме, треба пешки да се враќаме. Кашлаче. Не, ќе стигнеме. 50 пати ќе умреше денес. Ка, ја имам снага за пешки, не се. Надвор од автобус сме, идеме сега право на ке Diamond. Сега сакаме да прошетаме, одека овој одамна нема прошетано у Diamond. Колку толку да го надокнадиме влогчево, пошто стварно не знаеме што да правиме. Ова е влогче колку толку да ме видите дека сум тука, зашто немам инспирација никаква, да уште фрлај, ти имам тоа. Требаше да го направам тоа баш и какво е тука, види, брат. Чекај, чекај. Леле, брат, види го ова, човек. What, колку е убаво, види какви звезди имаат. Ој, што е ова, Г-класа? Не, бе, не е Мерцедес ова. Како? Ова е друго нешто. И што е, брат? А ова е Land Rover, Range Rover, ова. Ај, јо, каков е, брат? Старите? Ама внатре му е правено. Пошто ова нови седишта има, каква кола нема. Иначе, Богдо, ги примети седиштата? Шо? Ој, да бе. Да, ама кој знаеш кој што се? А. Кој моето столче внатре. Стварно? Па, нели го гледаш како? Да, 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 да. Само што моето е пошироко. Ова кој за тркачки, брат, аре. Да. Тркачки джип, братот, зема. Богдо, бе, си земав и ново столче на, како беше она, на Мастер. Да, на Мастер Куле, Street Fighter му е столчето, иначе. Да, Богдо, е, у света, ако отворите, ќе видите на страницата, ја кога го земав пред два и пол месеци беше 500 евра столчето. О, 500 евра за столче, не би дал за 500 евра, боле би дал за графичка, мислам дека сите би се сложиле у коментари дека боле графичка за тие пари би си земале ако земате нешто компјутерска алатка или не знам нешто. За компјутер нешто, ако зборат као за геймање, тоа доволно ви е као, реално ако не фрлате многу пари, за 21.000 имате као, мислам дека RX 6600, ама имате XT 27 8000, така да за тие пари може да земете реално графичка него столче. Да, него столче. Пошто не ви треба толку скапо столче. Не, столица искрено не е нешто многу кој знае колку вредно. Колку толку најбитно е да е удобна, ако треба и за 100 евра земи ја, брат, удобна да е столицата, ме сфаќаш како. Значи не ми се верувате, за косата ми ја уништи он, он е крив, он ќе плати се. За косата треба ја на фризер да идам заради ова. Му ја влечев косата дека ми го пушеш. Браво, и мора сега тоа влог да го ставам. Браво, видим, мислам, гледаш зошто го сакам за views заради вакви причини. Пошто многу глупости. Абе, не. Ај влагај му, дај ме мало, ќе збесне, брат. Таман да запали цигара и го снимам. Ја извади сега камерата. Стабилизација не знам дали имам у 4K 60. Сега сме у Diamond Mall на терасата, како што може да видите, на терасата на Diamond Mall. Е, уф, колку е добро, човече, види го. Сега ќе поседиме малце тука, пошто немаме рачо да правиме цело време се шлаеме, само се маткаме, се шуткаме. Сакаме да правиме нешто ние, ама и ние не знаеме што да правиме, такви сме. Секад кога се шетаме со него, само вакви глупости правиме, само јадеме гомна. Чекај вака. Море, Мартинчо. Еј, се отидеме, одјеба, братот. Види колку е високо, види како. И, види колку е. Фокус, курац. Се гледаме. Не знам кој. Еве сме пак во 1 саат моментално. Дека рековме, 25. Да, дека рековме интересни работи, ама изгледа денес на денов вич нема интересни работи, си реков, ај, доста му е на влогов. Мислам дека може да го привршуваме тука. У 1 саат завршуваме, во сабота е завршен влогов, ама сега недела, пошто после 12. By the way, бевме кај мене. Седевме, гледавме филм. Се гледавме филм, требаше да искочиме, зашто ние отидовме 10:30 кај мене. И реков, мај, тоест, колку беше? Немаше ни 10, бе. Да. Не, околу 15 до 10. И ја рековме, пошто Диме остана без батерија на камерата, на GoPro, на телефон, сегде. И ставивме и камера, и телефон, и GoPro, ставивме све да се полни кај мене. И се напуни скроз, све. И реков, мај, 15 до 10 е, до 10 да, и пол, 15, 20 минути ќе седиме. Викаме, да, имаме 40, 45 минути, ќе се наполни до 10 и пол, ќе излеземе, ќе ни сеат, може 11 ќе излеземе. Да. Колку толку се наполни, барем ќе издржи дока е 80% камерата, ама све се наполни. Све се наполни до стотка. Све се наполни до стотка. Па, брат, ние седевме ние 40 минути, ние седевме 2 и пол сати, 3. Секој викенд ќе пробам да објавувам, така ќе ми биде видео скеџулот, затоа што немам друго. Секоја недела или секоја сабота? Да, така нешто, недела, сабота, зашто петочки можам да го снимам. И може ако петочки е доволен влогот, зборам, она, доволно и сниман, доволно материјал има за вакво, може петочки, па сабота, ако значи може да очекувате сабота, недела, до понеделник најкасно да е објавен секој влог или било какво е, пошто искрено да пробам дејли, како што викаат сите дејли, затоа што јас имам живот, ме сфаќате? И он има живот, и ја имам живот, ама он има поише живот, пошто како да се откаже од YouTube-от, ама не се керета тука, само го стави малце на стендбај, на она, на пауза малце. ама сепак ќе се врати со нова година влог, мислам дека ќе биде интересно. Не, се надевам таму за нова година, празниците нешто ќе има. Ако ни текне некоја јака идеја, така да stay tuned и еве ви апдејт тука ќе ви има, он ќе ви апдејтира кога ќе може. Ако сакате да го гледате, искрено тоа би било тоа ствари од ова, доколку сакате да видите ова, бапнете го лајкот, дечки, сабскрајбнете да стигнеме вајда до 1000 сабскрајби, пошто сме многу блиско, на пола сме буквално. И најверојатно ќе се видиме нареден викенд. Ми смрзна јајцата, ај чао. Ај чао, се гледаме нареден викенд. Поздрав.